Бруцошите во неизвесност за индекс, но и за легло. Само за четири дена од уписите во првиот рок УГД прими околу 1500 нови студенти, од кои најмалку две третини планираат за време на студиите да живеат во Штип. Тука сум, во Штип ќе се сместувам. Да. Во зграда. Но освен во приватни станови, студентите ќе бараат кревет повеќе и во државните интернати. Сепак сите да се сместат ќе биде невозможно, зашто Штип располага со околу 150 соби, односно 400 легла. Во моментот тече конкурсот за прием на студенти. Значи, имаме околу 60 студенти, а останатата бројка е ученици, околу 106. Заинтересираноста и за студенти и за ученици е голема. Значи, во моментот е за втора, трета и четврта од студентите, а покасно ќе биде за бруцошите. За учениците веќе е завршен конкурсот, ама резултатите ќе бидат објавени дури при крајот на месецот, за да можеме да го решиме бројот со леглата од студентите. Токму поради ова дел од студентите кои живеат во околните градови наместо престој избрале секојдневно да доаѓаат и да си одат. Навикната сум 4 години, ќе патувам. Поголемиот дел од идните студенти сместување веќе бараат, а дел од нив ќе чекаат прво индексот да го земат во рака. Сѐ уште не сме, сега ќе барам. Прво чекаме да видиме дали ќе не примат, па ќе видиме што ќе биде. Имајќи го предвид стандардот на истокот, поголемиот дел од студентите среќата си ја пробуваат со државно сместување, што значи дека студентски дом на градот му е повеќе од потребен, но и по 9 години од формирањето на универзитетот, овој проблем никако да се реши.